Ве молиме, почекајте. Пролеће на моје ране сече. Добар ден, такси компанија, повелете. Молам? Една кола од каде? До каде? Мрзо една, мрцино една, на кола од ГТУ аеродром до Ново Лисиче те мрзи две станици пешки да поодиш. Нашава компанија бензинот на вода, а колата не иде. Шо за 40 денари да те пребати? Немаме слободна кола, девојче. Такси компанија, повелете? Да. Аман, ма сестро, од еден крај на државава до друг крај на државава, шо ќе прави со толку пат? Мислам, не дека мене ме интересира. Ајде, во ред, ќе ви испратам сега, во момент, момент, еве. Само да видам. Кола 32 за 5 минути. Кола 32 како ја нема? Па вие, па не на таа автобуска, кај ше таа автобуска, чора една. Бе, ти не гледаш, па погледни малце, разгледај малце околината. Па тука ќе биде таксито, како ја нема? Еве, тука мене ми стигнало дека таксито чека веќе 4 минути. Ќора една. Ми го нема таксито. Шо направивте? Пиф ти ја направивме, шо направивме. Ух, што се нервирам вака. Ало, маме, шо правиш? Еве ме, мамичка, на работа, да ти кажам. Слушај, слушај ме, говедо. Кога ќе дојдам дома, садовите да се измиени, да избришеш прашина, комода да избришеш, прозори да избришеш. Јас тука умрев на работа денеска, немам повеќе сила, немам повеќе енергија. Така да си знаеш. Чао. Ало, такси компанија, повелете. Немаме ништо слободно, девојче. Ништо немаме слободно. Пријатно. Ајде, се држам, се замарам, ќе правиме коли како идиот некој. Бе, па за пијани у кола се качуваат, вакви се качуваат, вака не им испраќаш кола, нека си иде пешки. Е, се замарам ја тука. Ало, такси компанија, повелете. Слушај вака, колку години имаш? Студент си? Шо замараш по такси компанија? Слободно имате, одете таму со автобуси, јас са коли на сите ќе ви испраќам, ненормални едни. Од ваму до таму, од ваму, шо сум ја, такси компанија? Шо сум ја, такси компанија? Па не сум ја такси компанија, ја работам во такси компанија. Глупи.